Почитувани слушатели, како што најавив вчера и денес на Македонската радио програма, разговор ќе водиме денес со професорката Наташа Котлар од Институтот за национална историја на Македонија. Инаку разговорот го закажавме по повод 150 годишнината од раѓањето на македонскиот великан, основоположникот на модерната македонска држава Македонија. Тоа е Гоце Делчев. Професорке, добар ден и добре дојавте на Македонската радио програма. Добар ден, поздрав до вас и до вашите слушатели. Ви благодариме што се одваживте да присуствувате на Македонската радио програма. Напред јас имам две честитки, една за вас имам за да ви честитам за одличната борба и држење на последните локални избори во општина Центар, каде што добивте извонредно голем број на гласови, но сепак не успеавте да станете градоначалничка на Центар. За жал загуби македонскиот народ и Македонија, а за вас и за вашата борба која ја знаат сите како добра мајка, како добра домаќинка, сопруга, одлична исто така историчарка, професорка, навистина загубија. Ви честитам и да не се откажувате понатаму. Ви благодарам, тоа беше за мене едно ново искуство. Меѓутоа, знаете, јас сум од една генерација која познава и други времиња и кога она што сме го научиле во нашето образование, сметаме дека можеме тоа да го артикулираме и во практичниот живот. Едноставно, моето учество во таа кампања беше да се покаже дека има и една друга политичка култура. За жал, моето неизбирање за градоначалник на општина Центар е добар симптом дека ние се уште немаме доволна политичка зрелост да препознаеме некои работи кои што би ни значеле промени или различност во нашиве услови, но јас сум сепак задоволна и благодарам на сите гласачи и на сите мои поддржувачи и секако тоа значи еден предизвик и за воиднина. Така, другата честитка е нормално по 150 години од раѓањето на нашиот великан, на револуционерот, организаторот, нашиот учител, апостолот, основоположникот Гоце Делчев, 150 години од неговото раѓање. Честитки мислам и за вас и за цел македонски народ, кој тоа го чествуваме и ние се радуваме. Значи, Гоце Делчев, тоа сум јас, тоа сте вие, тоа сме сите ние. Професорке, утре ќе има заедничко чествување на државно ниво. Тоа е еден пораз за нас, македонците, за науката, за историјата на македонскиот народ. Гоце Делчев да се слави заедно со бугарите како заеднички херои. Бугарите имаат Гоце Делчев, тоа е Васил Левски. Како можеме да дојдеме сега да направиме еден баланс на ова, што значи за нас, што значи за бугарите? Да, најнапред и јас да изразам задоволство дека сме генерација која може да го одбележиме овој јубилеј 150 години од раѓањето на Гоце Делчев. И веднаш да кажам дека за нас македонците Гоце Делчев е национален револуционер или изразител на се она што представувало борба на македонскиот народ низ низата децении па и векови за еден слободен живот кој што би бил представен во актот на создавање на македонска слободна држава. Целиот револуционерен опус на Гоце Делчев, неговото действување, неговата идеологија, неговото однесување се во функција на подигање на свеста на македонскиот народ. Позната е таа негова идеја дека македонскиот народ не треба да има робска идеологија или психологија, туку треба веќе да восприеми едни напредни идеи, дека силата е во него и дека треба да се подготви со своји сопствени сили да ја извојува својата победа. Мислам дека тука и лежи
основата од каде доаѓаат ни пријателствата кон Гоце Делчев од страна на велико државничките политики. Во тоа време веќе имаме создадени слободни балкански држави, особено Бугарија артикулира една големо бугарска државна политика, која смета дека не може да постои самостојно македонско револуционерно и ослободително движење, чиј најголем представник е Гоце Делчев, и таа превзема големи мерки, па и чекори, како истиот да биде ликвидиран. Ние сме сведоци од историското читање дека Гоце Делчев е токму убиен пред почетокот на Илинденското востание, што значи дека ударот на македонската револуционерна борба е ставен уште во мај кога е тој убиен. Но знаете, ние и тие неуспеси како македонски народ можеме да си ги имаме, бидејќи, знаете, во сите наши борби ние го градиме нашиот македонски национален идентитет. И низ успесите и неуспесите, но тие се македонски борби. Така што македонскиот народ го има Гоце Делчев, бугарскиот го има Левски и низа други револуционери. Меѓутоа, Гоце Делчев во својата револуционерна практика никогаш не зборува за слободна бугарска држава. Никогаш нема своји идеали кон бугарскиот кнез, кон владата, собранието. Особено е интересен фактот што веднаш после неговото загинување никој од бугарската општественост не го прогласи за херој бугарски или пак го превзема него да биде една историска народна меморија. Тоа го постои во македонскиот народ. Затоа и генерациите кои дојдаа после Гоце Делчев, примајќи ги неговите идеи, организираа македонска идеологија за ослободување и сплотување на македонскиот народ. А тоа го видовме и по примерот на младата генерација, Вапцаров, Кочо Рацин, Коле Неделковски, Васил Ивановски Бистришки и една низа генерација која што пак на незе се надогради партизанското движење. Да спомнам дека првиот битолски партизански одред е Гоце Делчев се именува, потоа бригадата доаѓа со негово име. Македонската меморија го има Гоце Делчев како свој херој. Тој е изнедрен од македонската низина, не е изнедрен од бугарската. И ако сака некој да го чествува, тогаш би било доблесно да се изрази почит кон борбата на македонскиот човек за ослободување, чие олицетворение е Гоце Делчев. Гоце Делчев ние не можеме да го чествуваме како заедничка личност и на бугарскиот, и на македонскиот народ или на некој друг народ. Тој е на македонскиот народ, а може другите само да ни честитаат што сме имале еден таков револуционер и што зрачел и во балкански размери. Тука јас го гледам единствено заедништвото во воспитаното и доблесно однесување кон борбата на македонскиот народ и Гоце Делчев. Професор, ќе ќе ве замолам малку камерата бидејќи не ви се гледа долниот дел од ете така. Да. Сега добре. Да, одлично, сега е добро. Да. Ви благодарам. Ајде да продолжиме понатаму. Веќе кога започнавме со тоа, ќе одиме со убиството на Гоце Делчев, и двајцата знаеме дека убиене во Баница, нели? Коските на Гоце Делчев бил погребан под багремот до гробиштата, а не во гробиштата во Баница. Потоа бил откопан после скоро една година, меѓутоа не било телото распаднато, само дел од коските ги зема на Михаил Чаков, дедо му, на супругата негова татко. Ги чува тие, па потоа повторно го откопува некаде на Ѓурѓовден 1906 година, после 3 години, и така ги собира, ги мија коските на Гоце Делчев во ракија, во лута ракија, за да може да ги заштити и ги крија во црквата да бидат заштитени. Понатаму одат во Ксенти, така се викаше градчето, нели? Ксанти, да, го грешам често пати. Потоа од таму Чаков ги носи тие коски во Пловдив, па од Пловдив
1923 година во Софија. домот во Софија, во домот Да. на илинденците, така? Илинденската организација, да. Илинденската организација. Таму стои до 1946 година. Од таму се носи во Македонија. Моето сознание е дека бугарите воопшто не се интересирале ниту за Коски, ниту за Моштри, ниту за Гоце Делчев, па ниту дека бил некаков јунак. Имате ли вие како историчарка познавање од зошто бугарите не се интересираа, зошто не направија споменик во Софија, зошто не крстија некое училиште, зошто не направија нешто така значајно во споредба со оваа агресивна политика што ја водат денес? Па јас затоа во првиот мој одговор го начнав тоа, зошто по неговото загинување веднаш не се издигна на едно ниво на национален херој во кнежеството Бугарија. За публиката сакам да кажам дека кнежеството Бугарија преку Врховниот комитет, револуционерниот лик преку делувањето на Борис Арафов, тие создаваа лик преку тој човек. Затоа и тој многу познат, бидејќи е поврзан со кнежевскиот двор. Гоце Делчев воопшто не е интересен за нив како национален, еве да речеме бугарски национален херој, бидејќи токму тој е ликвидиран од актуелната политичка великодржавна политика на Бугарија. Сето она што го прави Гоце Делчев представува спротивно од политиката што ја интересира кнежеството Бугарија како држава. Тие не сакаат слободна македонска држава, тие сакаат припојување на делот кој што се наоѓа под османлиската власт кон кнежеството Бугарија. Не само тоа, во 908 година, да се потсетиме, Бугарија прогласува независност од османлиската држава, не е веќе вазално книжество, туку е царство. Зошто тоа царство не го издигна? Едноставно идеологијата и неговото политичко и револуционерно однесување не е во рамките на нивната политика. Таа политика си има своја подлога во македонското национално движење, а не во бугарското. Меѓутоа, политиките не познаваат доблест или правичност. Тие едноставно се така креирани, посебно во однос на Бугарија, дека таа треба да живее во санстефанската фикција. Нашите соседи, да се потсетиме, дека и до ден денеска за национален празник го имаат 3 март. Да, Сан-Стефанска Бугарија. На Сан-Стефанскиот прелиминарен договор. Тој договор е меѓу Русија и Турција, не е со Бугарија. Тој договор само предвидува една голема држава која што потпишувачите уште тогаш знаеле дека таа ќе биде ревидирана и е поправено на Берлинскиот мировен конгрес во 1878 година. Така што големите политики едноставно само им фрлија една мамка на малите држави на Балканот, за да можат тие полесно да ги остваруваат политиките на влијание и интересни сфери на Балканот. Не се работи овдека за некои чисти идеали. Така што Бугарија на периоди го користи само македонското револуционерно движење и името на Гоце Делчев само за своји потреби, само за остварување на таа великодржавна политика. Примерот е исто и Илинденската организација, ако се сетиме, таа во еден период е формирана, меѓутоа има перипети во својот опстанок. Меѓутоа за време на Втората светска војна пак ги ангажираат илинденците да настапуваат пред македонското население и да ги убедуваат дека оваа власт е ослободителка на македонскиот народ, а не окупатор и асимилатор. За кого тогаш многу малку зборуваат за Иван Козарев и за апсолутно и за првите партизански чети кои што се формирани во Пиринскиот дел на Македонија. Па и во цела етничка Македонија, нели? Парапунов тие се први. Да, тие се првите организатори кои се кренаа против таа фашистичка власт. Уште во јуни 1941 година, потоа доаѓа Скопскиот во август, па потоа веќе настаните што се однесуваат на октомври
акциите во Прилеп и Куманово, за да почне соодветно македонското партизанско движење. И што е најинтересно, македонското партизанско движење се развива многу посамостојно отколку оние другите во Србија, Словенија или Хрватска, бидејќи таму имаше странски мисии кои им помагаа. Во македонскиот простор немаше кој да дојде и да помогни. Се што правеше македонскиот народ, врз основа на своите јунаци, како што е Гоце Делчев, нивната идеологија, нивното паметење, и не е случајно што Гоце Делчев, Јане Сандански, Питу Гули и низа на револуционери ги имаме во песните и она најважната во химната. Тоа се оние државнотворни моменти. Химната највисокиот чин на држава. И ова само да спомневме дека одредот на Козарев и на Парафунов се викаше Јане Сандански, нели? Зошто не беше Левски, зошто не беше Ботев или зошто не беше цар Борис? И уште нешто сега ме потсетивте кога зборуваме за јубилеот 150 години. Да не заборавиме дека Јане Сандански е роден во истата година, така што одбележуваме 150 години и од раѓањето на Јане Сандански. Ако некој му е најблизок идејно на Гоце Делчев, тоа е Јане Сандански. Тоа го признаваат сите, и непријателите и пријателите на Јане Сандански. Така да овие две личности имаат во истава година јубилеј и ние треба на еден соодветен начин да изразиме почит кон овие револуционерни дејци. Се надевам дека ќе имаме влијание тоа да го преку ова интервју во јавноста да се направи тоа. Кај властите знам дека нема да имаме никакво влијание, затоа што таму воопшто нив не ги интересира историјата на македонскиот народ. Се сеќавате уште на почетокот Зоран Заев кога велеше гледајте напред во иднината. Меѓутоа човечето не знае дека без историја нема иднина. Воопшто веројатно. Апсолутно. Знаете, не е она случајна, она позната римска поговорка дека историјата е учителка на животот. Тоа значи дека ако не ја познавате историјата, односно не го познавате минатото, вие не можете да создавате соодветна искрена сегашност, а па за иднината мора да се темели на она што го правите во овој момент. Така што овие три времења, минато и сегашно и идно, тие си се поврзани. Историјата не е наука само за минатото. Историјата ве учи и за сегашниот момент и ве подготвува за иднината. Тогаш не би постоела форензиката, нели, во некои дејности. Не би постоеле истражувачките активности во некои други дејности. Тоа е исто историја. Историјата е онаа која е подложката за да можете вие да изразите соодветно мислење и став во сегашното време, затоа што тоа ви е потребно во идно. Ајде да се вратиме на договорот за добрососедство од Илинден 2017 година, кога укажувавме ние дека заедничка историја не може да имаат две држави една историја, исто како еве вие сте мајка, јас сум татко, родител, една мајка две мајки не можат да имаат едно чедо. Да. Воопшто, значи природно не е изводливо. Така и сега на ова наметнаа со тој договор, само да подсетиме како Франција и Германија се смириле и како се смириле Германија и Полска, па и некои други држави кои споделувале заедничка историја. Јас сакам да објасните за нашите слушатели каков е ставот, односно односот меѓу Франција и Германија, Полска, Германија и Македонија, Бугарија. Да. Веднаш ќе бидам многу кратка за да биде тоа појасно за слушателите. Така. Во однос на нас, не само според договорот од 2017 и според оној од 1999 година, бугарската страна се однесува кон нас како ние да сме дел од бугарската нација, дека ние не сме посебен народен и национален субјект. Таа нас не покрива со еднородието, прогласувајќи историјата, културата и јазикот за бугарски, односно дијалекти на бугарскиот јазик кога станува збор за македонскиот јазик.
Значи, нас ни се оспорува посебноста како субјект во комуникацијата и постоењето. Франција и Германија една на друга не си го оспоруваат прво посебното национално постоење. Французите ги признаваат германците дека се германци, иако би можеле многу да им забележат бидејќи потекнуваат од франките, а франките беа германско племе. Така што има тука многу повеќе заеднички работи кај нив отколку кај нас. Друго, кај нив секогаш беше спорот околу деловите Елзас и Рајна или Лорен. Меѓутоа, она што е кај нив, тие се договорија дека ќе направат една таква историска содржина за учебниците, каде што ќе може да бидат представени и двете страни како посебни субјекти. Меѓутоа, веднаш да кажам дека нивната работа траеше повеќе од 50 години. Дали после 50 на години успеа да изработат еден заеднички учебник, меѓутоа и тој ги покажа сите аномалии и сега кога ги погледнете учебниците и во Германија и во Франција, тие претежно се занимаваат со националната, односно посебната историја. Многу интересен е случајот со Германија и со Полска. Нарочно ќе го земам како пример, бидејќи е прилично сликовит. Полска и Германија се договорија да работат по пат на комисии, меѓутоа во Варшава постои посебен институт. Кога велам дека е тоа посебен институт, тоа значи дека работат научници врз основа на сите научни методи и принципи, и таму се вработени повеќе луѓето кои што се германци. Се работи на двата јазика, на германски и на полски, и исто така има институт во Берлин, кој што е полски институт, и се работи на двата јазика. Меѓутоа, колегите кои што ги консултиравме ни кажуваат дека таму се обработуваат одредени теми. Не се прогласени двете истории дека е една иста, еднородна материја, па сега ние ќе гледаме да настапиме пред јавноста. И таму се работи за признавање на посебноста, но само за толкување на оние спорни историски моменти. И самите колеги ни викаат, имаме големи потешкоти, меѓутоа, без разлика како се одвива нашата работа, таа е само инспирација како да работат или како да не работат политичарите. Ние немаме влијание во политичките однесувања на нашите политичари, а тие треба многу да внимаваат на нашето работење. Нашава комисија нема таков статус. Ќе одиме на тоа. Многу поразличен. Да ви поставам прашање на тоа. Само сакав да го дефинираме, да заокружиме дека Франција и Германија и Полска немаат никакви проблеми во меѓусебното признавање како посебни народи и посебни нации. Додека за Бугарија ние не постоеме никако народ, никако нација, па ниту имаме јазик кој за нив ние сме некоја нова нација од 45 година. Ќе се вратиме повторно на договорот, член 8 таму и ставовите 2 и 3. Вие сакам да ги образложите со таа наша комисија, каде што имаме и наши колеги од Институтот за национална историја. Добро, кога го читав јас тој договор кој има 12, мислам дека има точки, така? 14, така. Најспорни се 8 и 11. 11, мислам дека и 9-тиот, бидејќи 9-тиот ви зборува за авторски интелектуални права. Да, така. Добро, јас имав забележано вака во главата дека 8 и 11 е за малцинството, за македонското малцинство, 8 е за образованието и книгите. Зборуваме за комисијата. Прво да дефинираме, комисијата е научна или политичка? Комисијата е политичка, а во нејзе се вклучени луѓе кои што се по професија историчари и се избрани на приватна база од страна на поранешниот премиер на таа основа се. Значи, нема тука некоја подлога во државните институции, да речеме, не се консултирани
Институтот за национална историја, за македонски јазик, за литература, факултетот филозофскиот, од каде што потекнуваме повеќето ние, академијата. Друго, комисијата не го представува делот на историчари кои што се занимаваат со компаративна историја, односно ги проучуваат македонско-бугарските односи. Таму ќе најдете луѓе кои што се занимаваат исклучиво со албанската историја, колегата Азизи, само со тоа се занимава. Главниот шефот, Драги Ѓоргиев, се занимава со османлиската историја во периодот на османлиското владење. Тоа е сосема ништо друго. Колегата Петар Тодоров се занимава со урбана историја. Колешката, навистина не го знам името, е од доменот на современата историја, мислам дека има докторирано нешто на неврзаните земји. Значи, од она што ви го кажав, вие никаде не детектиравте дека некој е специјалист за македонско-бугарските односи. Значи, луѓе во Македонија има со такви стручни и познавања и звања. Меѓутоа, тие не се земени во предвид и друго, не се побарани од страна на Сдружение на историчари. Ние не бевме консултирани, јас тогаш бев председател на Друштвото на историчарите, да. Нас никој не консултираше, сето тоа отиде така на една пријателска основа меѓу овие луѓе и поранешниот премиер. И тие сега треба да носат одлуки и решенија кои што треба да ви навлезат и во научните и во образовните ставови и мислења. Со тоа што тие ќе зададат сериозен удар на се што она што представува научна продукција од Аснов па до денешен ден. Тоа значи дека ние треба да ги фрлиме на буниште делата на нашите професори, на нашите учители, на оние што создавале продукција. Наместо ние да го усовршуваме и разработуваме и понатаму да истражуваме од она што го создале нашите претходни генерации научници и учители, ние тоа треба сето тоа да го запретаме и да го затвориме, како никогаш да не постоело и одеднаш врз основа на некоја си формулација за напредност, за авангардност, треба да прифатиме едни ирационални барања. Вие го спомнавте членот 8. Да. За да биде појасно за публиката, пред членот 8 и пред сите оние други членови, постои еден вид воведен дел или преамбула. Преамбулата, да. Така, и во нејзе се спомнува дека врз основа на заедничката историја тие ќе градат добрососедски односи. Значи, тие во ниту еден ред не објаснуваат што значи за нив тоа заедничка историја. А членот 8 се однесува во точката 2 дека историјата мора да се испишува и да се прифаќа само врз основа на точни истражувања, односно она што го пишуваат документите и архивските материјали, меѓутоа не се проблем документите, ние ги имаме и ние и тие и документите. Проблем е толкувањето. А тоа никаде не го пишува. Професорка, историјата се толкува, нели? Затоа е историја. Зато учиме и школи. Да, не може секој да е толкува. Вие мора да поминете систем на образование, за да може некој да ви дозволи вие да толкувате. Затоа постат и толку многу универзитети и школи, за да од нас, ете како лаици кои доаѓаме од средни училишта, да се образуваме како високи образовани луѓе и стручни за историја. Не може секој тоа да го прави. Зборот ми беше, професорка, добро, не беа тие толку на тоа ниво да разберат како ние дека тој договор е катастрофален по македонската историја, по македонската сегашност и иднина. А јас од разговор со колегите имам впечаток дека тие многу поразлично ја сваќаат содржината. На еден многу убав прагматичен начин си ја разбираат, дека тие се оние напредните, авангардните представители на македонскиот историски еснав, а сите ние кои што го читаме текстот на еден поразличен и многу чувствителен начин, дека ние на некој начин сме конзервативни и реакционерни. До таму одат работите. Демек тие се како Пулевски, како Прличев,
и како во тоа време тие се предводници. Да, како Монтескје, како Волтер, тие се Како- просветителите, а ние Просвет- сме конзервативните и неуките. конзервативни и неуките. Добро, професорке, од устата на директорот на Институтот за национална историја Драги Георгиев слушнавме многу невкусни изјави. Во еднаш тој изјаве на пресконференција дека Гоце Делчев се чувствувал и се потпишувал бугарин и тоа не било ништо спорно за него. Па вака да ви кажам, јас и претходно му имам забележено на колегата дека не е стручен ниту за бугарско-македонските односи, ниту па за новиот век, каде што главната тема е создавањето на нациите, национализмот и народностното прашање. Затоа што и во Европа, ако ја гледаме така, поимот за народ и народност се појавува во политичките и општествените кругови после војните со Наполеон, после 1812 година. И тоа од словенските народи кои што се под Австриското царство, воодушевувајќи се од силата на руската војска. Русите исто имаат некоја си преродбенска ситуација во тој момент, но и овие луѓе. И веќе повеќе се обраќаат кон народот, а не кон својата класа, да речеме, нели, во тоа време аристократијата е за нив класа. Така што ова прашање влегува во почетокот на 19. век, од тука е романтизмот кај сите народи, го имаме и кај нас, преку делата на браќата Миладиновци и нив многу блиски луѓе. Така што тоа е еден сериозен век каде што се случуваат многу сериозни манифестации на ова поле, а овие луѓе кои што се во комисијата не се обучени за проследување на тие процеси во 19. век. Има луѓе кои што го работат тоа, а Драги Георгиев, јас не му го оспорувам неговото познавање на османлискиот јазик и преведувањето на истите, меѓутоа и ние имаме некоја специјалност и исто така да не ги заборавиме колегите кои што се занимаваат со современата историја и со Втората светска војна, за да не ни се случи ете вчера на една национална телевизија да соопшти дека Бугарија била профашистичка, а не фашистичка. Видете, професорке, кога велите, сакав да кажам дека како тие луѓе, како Драги Георгиев, кој веројатно нема, јас не се сеќавам дека има направено некој научен труд како ние што имаме издадено по 5-6 научни трудови. Тие не се срамат од нивните предавства, а ние што ја знаеме, познаваме материјата, вие особено, мислам што сте 28 години, мислам така работите, 28 години, од кои повеќе од 20 години се знаеме. Вие, Чепреганов и многу други предводници, зошто вие повеќе се страмите од за она што кажувате дека сте чисти македонци, дека имаме чиста историја македонска, дека имаме наша македонска посебна нација со култура, со песни, со традиции, обичаи, цивилизација и така натаму, додека ние треба да молчиме сите и медиумите, вклучувајќи ме и мене, значи ние треба да молчиме, а тие можат да кажуваат дека таа Бугарија била само профашистичка. Па знаете, тоа веќе влегува во психологијата на тие луѓе. Ние сме расчистиле повеќе колеги. Еве утре ќе излезе во Нова Македонија, не има преку 200 и вие сте подпишани и јас сум подпишана. Да, излезе. Дека историската, во електронското излезе, но утре и во печатената верзија ќе излезе. Дека историјата не може да се работи, особено науката, под политички диктат. Значи, нас што не разликува од нив е сваќањето дека науката не може да оди под политички диктат. Овие луѓе кои што се блиски на власта, овие секогаш биле блиски на власта. Земете ги и другите години, и другите власти, и влади, и премиери, ќе ги најдете овие луѓе секогаш до таа власт. Едноставно милуваат да бидат во власт
и во моќ. Како тоа ќе го компензираат и ќе го оправдаат пред јавноста, прогласувајќи се себе за авангардни, а нас за националисти? Искрено да ви кажам, јас ниту еден друг народ ниту го омаловажувам, ниту го деградирам, ниту пак сакам да го сметам за помалку битен од македонскиот. Но сметам дека треба македонските вредности, македонската историја, македонскиот јазик, литература, култура, фолклор да бидат на едно достоинствено и човечко достоинство, цивилизацијско и научно. Мислам дека разликата меѓу нив и нас е таа. Јас никогаш не сум се откажала од она што представува научен метод и принцип на работа. Ако се случи такво нешто, тогаш јас најдобро да си ја запалам мојата диплома. Нема да ми биде потребна. Меѓутоа, тие луѓе расчистиле со себе да бидат во кругот на политичките влијанија. Морам да признам дека добар дел од нив и се збогатија, прифаќајќи вакви улоги. Љубица нели е таму во политиката и таа е од нашиот институт. Љубица е, меѓутоа, знаете, дури не се можам да ја оправдам бидејќи постојано е во една политичка опција. А дел од луѓето кои што се или беа во комисијата, беа постојано со различните политички опции, ама кои имаа власт и моќ. Тие беа и со премиерот Груевски, тие беа и со премиерот Бучковски, тие беа и со Бранко Црвенковски, тие беа и со Зоран Заев, и утре задутре јас веќе не се ни сомневам која политичка партија да биде, тие пак ќе бидат. Дека пак ќе бидат таму. Да. Професорка, утре ќе биде чествувањето на Гоце Делчев, 150 години. Од она што дознавам јас во Свети Спас во црквата, влезот ќе биде забранет. Не знам колку вас ви е познато тоа. Ќе бидат само... Не ми е познато, еве, јас сакам од вас да слушнам. Ние се договоривме како представници на Сдруженијето на историчари на Република Македонија да одиме со една кратка, мала делегација од 3-4, иако ние во поширокиот простор ќе сме повеќе, меѓутоа на самиот простор каде што треба се одаде почест, ќе гледаме да сме во помала група и сакаме да положиме свежо цвеќе. Во медиумите јас не сум забележала каков е протоколот за одбележувањето на утрешниот ден и навистина, ако имате некои други информации, јас сакам да ги слушнам од вас. Па еве, уште еднаш ќе повторам, информиран сум јас доколку е така, дека двете страни, македонската предавничка влада заедно со бугарската влада, додека тие чествуваат, додека полагаат цвеќе, свежо цвеќе или не знам какво друго, и додека ги одржуваат нивните говори, нема да има други присутни. Аха, вака, тоа се надоврзува на она што го прочитав. Се плашат ли од јајца сматки да не јадат? Па еве јас да ви кажам на вас дека кралицата Елизабета, која сега ќе прославува 70 години на тронот кралица, па имаат погодено со јајца сматки во главата и на палтото. Зошто па на главата гола не би можел да добие јајце и Димитар Ковачевски? Па добро, тоа би можело и козметички добро да влијае, ако размислиме, со оглед на нутритивната вредност на јајцата. Меѓутоа, мислам дека она што го видов нешто во медиумите, дека нема да има делегации кои ќе придат предводени од тие двајца, од Петков и од Ковачевски. Тие можеби ќе пуштат некоја делегација од пониско ниво. Меѓутоа, знам дека од новинариве дека веќе е пристигната голема група на бугарски новинари, но за жал ние македонците во Македонија, кои треба да го чествуваме македонскиот револуционер и идеал Гоце Делчев, не можеме да добиеме никакви информации за самиот настан. Кога зборуваме сега, спомнавме за медиумите. Зошто толку медиумите не се демократски во Република Македонија и толку се наклонети кон Преспанскиот договор, кон тиранската платформа, исто така кон овај бугарскиот договор.
И се така нешто се пласира во јавноста дека евра ќе ви протечат во Република Македонија по улиците наместо кал? Да почнем од крајниот дел. Верувајќи во некоја си подобра иднина, луѓето мислат дека така лесно доаѓаат парите. Не доаѓаат така едноставно парите, ниту Вујче од Америка може да ги донесе, ниту пак од Австралија. Ако не создадете во самата своја држава такви погодности за да може да се работи, да се создава приход, па и профит, тогаш нема да не спаси ниту ЕУ, а нема ниту пак да не брани НАТО. Бидејќи ме прашувате за медиумите. Сметам дека тука постои една голема политичка незрелост, а од друга страна и финансиска зависност. Кој ги дава парите за медиумите? Јас тоа го нарекувам кукларот. Меѓутоа, тој куклар не е од Македонија. Тие доаѓаат од некои странски фондови или институции или издруженија или тајни друштва. Така што мислам дека и ова што имаме и слаба опозиција е дело на многу помокни фактори кои што имаат огромни финансиски средства и едноставно прават експеримент на македонски простор. Бидејќи вие за да имате независни, условно сега кажувам, медиуми или кои што би имале една спротивна уредувачка политика од власта, тие треба да бидат економски моќни. Ние немаме такви. Сите зависат од финансиите на политичката опција која што е на власт и од самата влада, од субвенциите. Како можат тие спротивно од тоа да пишуваат, од нивниот спонзор да пишуваат дека некои договори не се во ред или некои постапки не се во ред. Ние се наоѓаме во една прилично стегната, една недемократска средина. Јас себе ќе кажам, се чувствувам дека живеам во едно диктаторско владење. Да. Професорка, ме интересира која е вашата визија, видување? Утре ќе биде еден ден каде што ќе има пресвртница во иднината на Македонија и македонскиот народ. Ако се започне заедничкото чествување на Бугарија и Македонија на политички начин на Гоце Делчев, сепак тоа ќе има влијание во иднина. Ова сега што го кажавте ме поттикна да размислувам на оние 2-3 реченици од Библијата според Матеј, кои што вели не ги фрлајте бисерите пред свињите. Ако ние нашата вредност, Гоце Делчев, му ја подадеме на оној што не признава, на оној што не вреднува, на оној што поприлично придонел во нашата историска меморија, да го запамтиме како нечовек, нецивилизиран и ни го попречува самостојниот историски развој, тогаш за нас тоа ќе биде катастрофално. Гоце Делчев е вредност. Нашата историска вредност да ја фрлиме на непријателот, тоа ќе биде сериозно за нас. Дека ние во иднина не ќе имаме оптимални услови ниту за живење, ниту за работа. Ние ќе ги губиме нашите вредности и ќе одиме на линијата да станеме северно-македонци со јазик од 45-та, без генеза, значи, без историја, без име, и ние ќе бидеме еден продукт современ од 2017-та, кога е потпишан овој договор, и циментиран со 2018-та со спогодбата од Преспа. Значи, ова е многу реално, ако звучи песимистички, меѓутоа тоа е ситуацијата дека ние самите себе си ќе си се уништиме. Македонските револуционерни нешта се вредност за македонскиот народ. И пак ќе речем. Дајде да ве потсетам и со ова, мислам да отвориме уште една дискусија, дека рековте ќе постоиме од 2017. Ајде, јас би рекол од 1995 година. Знам дека ми се лутат, но меѓутоа јас прашувам како новинар сега. Ова сонцето што стои зад мене од Кутлеш, македонскиот национален символ,
на последниот конгрес на ВМРО ДПМН беше забранет да биде истакнат внатре во салата. Значи ли тоа дека сите се откажаа политички партии, особено поголемите, оние влијателните, и дека со тоа ние веќе признаваме дека наш национален символ е онај на Грчев од 95-та година? Па сега ме прашувате за нешто што Мислам, представува одговорете политичко тоа однесување тоа што на партија. можете да одговорите. Да. Политичка партија која што јас ја познавам оддалеку, не ја познавам внатрешно. Како човек кој што живее во Македонија, да, јас имам сериозни забелешки на опозицијата која што е предводена од оваа најголема партија ВМРО ДПМН. Јас соработував за време на кампањата со нив. Има таму навистина искрени и работливи доблесни луѓе, меѓутоа генералната политика која што ја следам од ноември па наваму, премногу ми личи дека е прагматична, дека следи некоја линија на едно опортунистичко однесување и кон внатрешните состојби, но и кон надворешните луѓе кои што доаѓаат во оваа држава и кои што ни укажуваат како ние треба да се однесуваме. Затоа јас и не припаѓам ника едната, ника и другата партија. Подобро ми е од дистанција да ги гледам и ви кажувам дека ако имаме силна опозиција, ние многу лесно ќе се избориме за сето она што нас не тишти. Мислам дека тие имаат капацитет на луѓе кои што ја познаваат и националната, и историската, и културната и политика, и историја, и тие треба да истакнат барања во јавноста многу посериозни и подлабоки, а опозиција сметам дека не треба да се води или да прави политика само преку неколку потпароли и изјави по телевизиски емисии на нивниот водач. Значи, во однос на ова национално прашање, јас сум многу поотворена, многу поофанзивна и многу промакедонска, бидејќи сметам македонецот треба да кажува како ќе се одвива македонската внатрешна политика и како треба да се одвива надворешната. И мислам дека светот многу повеќе ќе ве цени ако имате таков став, отколку да се однесувате опуртоно и да кокетирате со надворешниот. Сега ми дојде на памет, бидејќи водам многу интервјуа со различни лица од сите сфери, од сите полина. Вас не ве коригирав денес, обично ги коригирам граѓаните. Ќе го исфрлиме еднаш од нашиот вокабулар, тоа од устата граѓаните, наместо што е тешко. Еве денес слушам вести на овде во Австралија, во Мелбурн, велат нацијата. Премиерот се обрате до нацијата, австралиската нација, Australian people, Australian nation. Ние никогаш немаме речено на телевизиите, па дури и спикерите, дури и новинарите, и оние што читаат вести велат Северна Македонија, што не е ни морално. Па, знаете, тоа е оваа власт која е минувана со меѓународен фактор. Ајде сега да ги подсетиме слушателите кој све не дојде на 8 септември, ви текнува пред референдумот 2018 да не убедуваат нели белосветски мешетари кои дојдоа па до Ангела Меркел, до оној хан што рече на балкански начин да се завршат работите. Да не се лажеме, тоа е направено со амин на меѓународната заедница. Затоа велам, јас да сум некоја политичка опција силна со власт и моќ, јас би имала многу подруг однос и кон тие од надвор и кон тие од внатре. И не би се двоумела да покажам сериозен македонски однос. А ова граѓаните што ми рековте, тоа значи дека оваа власт, оваа политичка опција и опозицијата и позицијата се плашат да не кажат нешто против овие два договори, бидејќи овие договори ни го избриша именското, идентитетското и историското име. Ние затоа не можеме да слушнеме од нивните
усти македонци или македонска нација, туку граѓаните што и мене навистина ми иритира и ми пречи не баре заедниците. Француската буржуаска револуција ни заврши сега, па сега одеднаш сите станавме граѓаните. Треба да се знае дека во Македонија има македонци и други национални малцинства. Меѓутоа, нарочно ги сменаа тие работи во Уставот. Ние веќе реално во Македонија треба да разговараме, можеби има и други повикани луѓе за таа тема, за македонско-албанскиот однос, кој што веќе не носи на една конфедеративна опција. Професор, ке сакам да го завршиме ова наше интервју со вашето познавање за Гоце Делчев, да кажете 4-5 минути убави работи, што е Гоце Делчев за нас македонците, што правеше Гоце Делчев, како да му се одолжиме со нашето интервју, да му оддадеме почит за неговите 150 години од раѓањето на неговата мајка Султана и татко му Никола. Па сепак Гоце Делчев е таков историски лик кој се појави во македонската народна средина. Тој е изразител на таа средина, токму во времето кога се создава националните ослободителни движења и кај другите народи. Македонскиот народ тоа го доби во делото и ликот на Гоце Делчев. Тој навистина е роден во Кукуш 1872 година на 4 февруари, но Кукуш беше расадникот на македонската преродба. Не случајно овој град, заради таа своја политичка, културна и општествено порака што имаше кон македонците, за време на Втората Балканска војна толку многу настрада што денешниот Кукуш се наоѓа на десетина километри од стариот Кукуш. Така што Гоце израсна во таа средина каде што беа и Рајко Жинзифов, и Димитар Миладинов, и Партенија Зогревски беше познат, и многу дејци кои што дадоа живот во тој град. Солунската гимназија, пак за него беше особено поле да се напои со литературни, револуционерни, па и други општествени видици. Оно што го учеше во Софија беше за него да стекне воена вештина, меѓутоа таа вештина да биде канализирана сред македонската средина. Гоце сакаше своето знаење и умење да биде сред македонскиот народ. Затоа тоа, покрај тоа што го создава револуционерниот институт или четите во Македонија, Гоце покрај обуката со оружје им велеше на луѓето треба да се образовате, да го раскинете својот робски менталитет и да верувате во себе. Морална револуција, тој секогаш беше за морална револуција, односно револуција во свеста, во срцето и во душата. Тоа се зборовите на Гоце Делчев. Тоа се и духовните пораки на Гоце Делчев. Неговиот современик Ѓорче Петров, кој што ја следи целата борба на Гоце Делчев со великобугарската политика преку Врховниот комитет, вели: Гоце не беше човек случајен или туку таква некоја обична фигура. Тој беше толку искрен и честит, што ние треба само заради тие негови однесувања и мисли да го понатаму продолжиме неговото однесување. Тој ја стиша народната бунтовна стихија. Тоа значи од некогашни стихини арами Гоце направи од македонскиот народ и организацијата една извежбана, дисциплинирана организација. Затоа и сите велат, Гоце, иако не е од основачите на македонската револуционерна организација, меѓутоа заради своето однесување, заради своите идеи, заради чистотата на македонската револуционерна организација, тој не дозволуваше некој друг од надвор да командува. На бугарите им велеше кој мисли дека ќе ослободи Македонија со неколку војници од Бугарија, се лаже самиот себе си и го лаже народот. Единствено требаше да биде борбата самостојна. Затоа и таа негова определба за културен надпревар на народите. Тој веруваше дека од македонскиот народ
ќе се создаде една таква свест и едно такво високо однесување да можат и другите народи да го вбројат и да се однесува на рамноправна основа. Што тоа многумина не го разбраа, меѓутоа за среќа македонскиот народ тоа го разбра. Така што со една реченица тоа е олицетворение на македонската борба и тоа онаја вековната. Мислам дека доволно кажавме за Уште оба да го додадам, сакам да го додадам заеднички дека Гоце Делчев не е бугарин. Нели во бугарската воено средно училиште учеше Гоце Делчев, а таму учеше и Хусеин Тефиков. Нели? Да. Хусеин Неговиот, Тефиков, од Кукуш исто така. И тој предводи турската чета кога го убија Гоце Делчев. Да. И Тефиков го препознава телото, лицето на Гоце Делчев и плачи. Да. Сакам да порачам дека еве и Тефиков завршил средно воено училиште во Бугарија, во екзархиското училиште, но побегнал, се вратил во Турција. Да, и ова, знаете, е последица сега што ние треба ова да го објасниме во моментов, е последица на една непримерна пропаганда. Бидејќи ние како научници многу добро знаеме што значат термините во еден определен период. Ако Османлиската држава вас ви дозволила да се определувате како грк или како бугарин, нормално е во такви услови вие да се определите кон екзархијата која што ви овозможува училишта и наобразба, и која разбирате. И јас затоа велам, тие тогаш биле администратори, бидејќи црквите кои што ги дозволила Османлиската држава биле власт. Исто како што бил султанот власт, и тие биле власт. И сите македонци, како што се определувале, иако ќе најдеме документи дека си пишуваат јас македонец од тој и тој град, нивните администратори, наводно писмените, секогаш простите писма ги менувале и пишувале јас бугарин од тој и тој град. Така што науката има дадено објаснување и за терминот бугарин, и за терминот грк, и за терминот арнаутин. А што да правиме за оние сите словенски народи кои беа во Австриското царство, сите да ги прогласиме за германци? Така. Добро, јас ви благодарам многу, професорке. Мислам дека направивме еден убав историски час за Гоце Делчев или во предвечерието на 150 годишнината од раѓањето на нашиот великан Гоце Делчев. Ви благодарам многу и Гоце Делчев е жив додека ќе живееме ние и додека ќе живее последниот македонец. Затоа што Гоце Делчев сум јас, сте вие, се нашите души. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам и јас и поздрав до слушателите. До слушање.